Владата на Северна Македонија, господин Заев, e nderuara drejtoreshë e Birosë për Meteorologji, zonja Mustafaj, почитуван директор на Пазарен инспекторат. За мене е стварно чест и задоволство да денеска да присуствувам на овој свечен чин, каде што уште еднаш како влада, но истовремено и како Министерство за економија, покажуваме дека не ги правиме реформите само на хартија, не донесуваме само правилници и закони, но истовремено тоа што во неколку наврати сме го кажале, и премиерот, и другите членови на владата, да ги зајакнеме капацитетите на нашите институции. Токму тоа денеска се покажува со набавката на новите возила, но истовремено и со мобилната лабораторија, а имајќи во предвид дека големи реформи во овој период сме направиле во Законот за енергетика, ние веќе како Министерство за економија во наредниот период, значи до крајот на овој месец, ќе ги донесеме и сите подзаконски акти и правилници, сѐ со цел да воведеме ред што се однесува до нафтата и нафтените деривати. Значи, со набавката на мобилната лабораторија, целта на владата и на Министерството за економија не е да казнува, но да ги заштити потрошувачите. Тоа е обврска на владата, но истовремено е и обврска што и произлегува од Европската комисија, имајќи во предвид дека ние веќе ги исполнуваме и поглавата што произлегуваат за заштита на потрошувачите. Нашата цел беше да ги заштитиме граѓаните, за граѓаните да бидат посигурни на тоа што го користат, и тоа веќе почнуваме да го остваруваме. Значи, ќе биде прва мобилна лабораторија која ќе биде во сопственост на државата, на брз и ефикасен начин ќе се направат анализи, но истовремено ќе има и други придобивки, како што се еколошки, како што спомнав, заштита на потрошувачите и слично. Значи, од денеска па натаму, сите наши граѓани ќе бидат посигурни кога ќе точат горива, имајќи во предвид дека ќе имаат институции кои ќе бидат подготвени со инструменти, со алати за тие да ги бидат поквалитетни, но истовремено да вршат и надзор врз тоа како работат бензинските станици. Јас за крај би сакал да му се заблагодарам истовремено и на премиерот за поддршката што ни ја даде како Министерство за економија, која преку Бирото за метеорологија ја набави оваа мобилна лабораторија, и уште еднаш да ги повикам сите граѓани дека ако имаат проблеми или истовремено мислат дека е направено несоодветна точење на горивата, тогаш да се пријават во Државен пазарен инспекторат, а Државниот пазарен инспекторат има обврска да ги заштити нашите граѓани. Со тоа ја зголемуваме конкурентноста, но истовремено ние како Министерство за економија ја укинуваме нелојалната конкуренција, а и сивата економија. Ова е добро не само за институциите и за државата, од ова има најголема придобивка нашите граѓани. Благодарам. Сега ќе ми дозволите накратко и на албански. I nderuar kryeministër, drejtoreshë, drejtori i Inspektoratit të Tregut, siç e kemi premtuar edhe në rrethana tjera, ne si Ministri e Ekonomisë, në kuadër të Birosë për Meteorologji, por njëkohësisht edhe në kuadër të Inspektoratit të Tregut, nuk bëjmë reforma vetëm në letër, por njëkohësisht bëjmë reforma të cilat do të kenë impakt direkt në mbrojtjen e konsumatorëve. Andaj ne vendosëm që të furnizojmë Bironë për Meteorologji me laborator mobil, një laborator i cili do të bëjë kontrollin e cilësisë së naftës dhe derivateve të naftës, po njëkohësisht të rrisim edhe kapacitetin e Inspektoratit të Tregut me të vetmin qëllim për t'i mbrojtur konsumatorët. Pra, kjo dëshmon edhe një herë që me miratimin e ligjit të ri për energjetikë, njëkohësisht edhe rregulloreve dhe akteve nënligjore të cilat dalin nga ligji për energjetikë, ne vetëm fillojmë të implementojmë dhe të realizojmë të gjitha ato obligime në terren, me të vetmin qëllim që të mbrohen konsumatorët dhe qytetarët të jenë më të sigurt në momentin që ato furnizohen apo blejnë naftë dhe derivate të naftës. Unë dua të përgëzoj këtu drejtoreshën edhe drejtorin e Inspektoratit të Tregut për punën e mrekullueshme që në afat shumë të shkurtër e realizuan këtë projekt dhe që nga sot të gjithë qytetarët e vendit tonë do të jenë më të sigurt në momentin që ato furnizohen me naftë dhe derivatet e naftës. Po njëkohësisht do të punojmë fuqishëm në bashkëpunim të drejtpërdrejtë me këto institucione që të zvogëlojmë pra ekonominë jo lojale, ekonominë gri, me rritjen e kapacitetit të Inspektoratit të Tregut. Ju faleminderit edhe gëzuar për të gjithë qytetarët sa i përket të furnizimit me laboratori mobile, po njëkohësisht edhe rritjen e kapaciteteve të Inspektoratit të Tregut. Faleminderit.